за нас. Туи заминува во опозиција. СЕО, БДИ, не опозит. Моето искуство во политиката, но и животно искуство вели дека никогаш не вели никогаш. Меѓу СДСМ и коалицијата Можеме и Демократската унија за интеграција постигнат е коалицијски договор за создавање парламентарно мнозинство. Договор. Дујке го води Министерството за надворешни работи и финансии, СДСМ останува во МВР и Министерството за одбрана. Траже финансије, дипломатију, полицију, војску, трговину. А за култура се не фаќе? А не, праве се као да се углуви, као да их ништа нисам питао. Согласни сме на неселективна и длабинска борба со криминалот и корупцијата. Јавно кажувам, корумпирање е делот на ДУИ. И бегање тоа нема. Заедно со ВМРО ДПМН делеле пари, собственост на Република Македонија, граѓани на Република Македонија. Запусти пари ова за бегање општество, не за нешто друго. Ба ти ма лажу. Сега ќе ви се обрати председателот Ахмети, на кого сакам да му се заблагодарам за големината, трпението и мудроста кој ги вложи во овој коалицијски договор со единствена цел подобра иднина за сите наши граѓани, за целиот наш народ, континуитетот на успешните политики и успеси на државата. Со ДУИ во влада, не можете да кренете економијата, оти немат еот економија во својот капацитет како политичка партија. Пунцу на ебали буразир, боли се од нас. А ја? Доколку ВМРО ДПМ не победи, не успееме да направиме влада и тогаш ќе понесам одговорност. Мене принципите многу ми значат во животот, но исто времено... Опростите, молим вас, ви се мога да се уздржим. Председателот Мицковски така натака би било кукавички чин сега, во овие околности оставка. Јас би бил навистина кукавица кога ова доверба би ја изневерил на сите овие луѓе кои што мене ми ја дадоа. Фала, брат. Пријатно. Друго дете. Пајте. Ми, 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 ми. Идемо. 3, 4. Вишу до колена, забито рамена. Не вистина. Забито рамена. Го повикуваме председателот Христијан Мицковски да си поднесе оставка и да преземе чекори за закажување на вонреден конгрес на партијата на кој што би се бирало ново раководство. Имаш избор. Господине Мицковски, што правите ви овде? На СДСМ му одговара прв човек на опозицијата кој е навикнат на порази и одбива да се соочи со реалноста и одговорноста. Време е за промени.